Искрено, за мене како кандидат за градоначалник и како иден градоначалник, врвен приоритет ќе биде туризмот, поради тоа што иако туризмот, за жал, да речам, последните години се направија многу стратегии за развој, сите тие стратегии не беа сеопфатни. Ние сме свесни за тоа, ние ги разгледавме сите тие проблеми што ги имат туризмот и сме цврсто решени конечно да направиме една сеопфатна и долгогодишна стратегија која ќе биде изготвена од врвни стручњаци, односно од Факултетот за туризам и угостителство, каде што постојат навистина луѓе кои се способни и спремни таа стратегија до детали да обработаат и Охрид да го спремат навистина за 21 век. Сите оние програми што ние ги имаме во нашата изборна програма, уствари имаат таква цел. Локалното уредување на градот, комуналната хигиена, чистоќата се огледало на овој град. Изградбата на многу проекти кои постапно ќе ги објавуваме во нашите пресконференции, уствари се сите во функција на ова. Нашите туристички работници, за жал, преживуваат тешки моменти. Нивната состојба не е ни малку добра, тие се гушат во долгови, тие се гушат во камати, иако навидом имаат хотели, имаат кафани, тоа не е ни оддалеку така како што изгледа. Ние мораме и како локална самоуправа, понатака и како власт, и како влада, максимално да им помогнеме и тие да си го заработуваат својот живот и од друга страна да вратат во нашиот град, односно во нашата држава. Ви благодарам.